Синоќа Кочанчани имаа можност да се запознаат со книжевниот портрет на Славица Цветкова, кој беше претставен во Центарот за култура Бели мугри. Настанот се одржа во пресрет на Светскиот ден на поезијата и 80 годишнината од излегувањето од печат на културната збирка Бели мугри, на основоположникот на современата македонска поезија Кочо Рацин, а во рамките на проектот Поезија, повод и причина. За нејзиното творештво зборуваше магистер Аника Илиева Ѓоргиевска, а стихови од нејзините песни читаа Љупка Јорданова, Анастасија Михајлова и Марија Ангелова, членови на Драмското студио при Центарот за култура Бели мугри. Јас сум автор на четири монографии, автор сум на две книги со раскази и две книги со поезија. Пишувам одамна, учествувам на литературни конкурси. Тука зад мене можете да ги видите благодарниците и наградите. Инаку, мојата професионална дејност ја започнав како новинар во Земјоделско-индустрискиот комбинат Кочанско поле во Кочани. Инаку Цветкова на кочанската јавност е позната како новинар, просветен работник и автор на осум книги поезија и проза за деца и возрасни и монографии за населените места Теранци, Кучичино, Облешево и Чифлик од општина Чешиново, Облешево.